Десетте општини од југоисточниот плански регион поднеле предлог проекти до Министерството за животна средина и просторно планирање за подобрување на водната инфраструктура. Поднесени се вкупно 40 предлог проекти кои можат да опфатат нови водоснабдителни и канализациони системи, пречистителни станици и опрема за подобрување на водната инфраструктура, соопшти министерката Каја Шукова. Таа нагласи дека средствата на општините ќе им се доделат во вид на донации за што ќе се склучат посебни договори. Имајќи ја предвид донесената одлука, Министерството за животна средина и просторно планирање со секоја општина ќе склучи договор за донација, а согласно одлуката средствата од заемот се распределуваат на следниот начин. По 200.000 евра подеднакво на секоја од општините и општините во градот Скопје, 16 милиони евра од заемот се распределуваат рамномерно на секоја од општините и општините во градот Скопје согласно индексот за општинскиот развој и процентот на распределба по планските региони по извршена класификација според степенот на развиеност. Ова е согласно со член 2 од одлуката за класификација на планските региони според степенот на развиеност за периодот 2018-2023 година. И преостанатите последните 18 милиони ќе се распределуваат во зависност од бројот на населението во општините, затоа е 70% и бројот на населени места се доделуваат врз основа на 30%. Методологијата на распределба е утврдена согласно комуникациите и препораките на сите засегнати страни, при тоа почитувајќи ги анализите и статистичките податоци од последниот попис од 21 година. Сметам дека оваа распределба на средствата ќе обезбеди потикнување на развојот и подобрување на социјално-економскиот параметар во сите општини, како и подобрување на животната средина и здравјето на населението во истите. Самите бројки покажуваат дека оваа распределба е развојна, бидејќи 46 општини, односно 58%, ќе добија средства помеѓу 500.000 и 1 милион евра, додека 28 општини, односно 35%, ќе им се доделат средства под 500.000 евра, 6 општини кои ќе добијат повеќе од 1 милион евра, што представува 7% од вкупниот број на општини. Станува збор за распределба на средства од заем од Европската инвестициона банка. Овие средства ќе треба да се враќаат од буџетот на државата. Вкупната вредност на заемот е 50 милиони евра.